денешното издание на регионалните вести ќе гледате. 19 мај е светски ден на матичните доктори, кои се грижат за здравјето на населението. Децата и адолесцентите со последици од пандемијата во поглед на менталното здравје. Јавното предпријатие за паркинзи во Гостивар од сега самостојно ќе менаџира сезонското паркирање. Деветнаесетти мај се одбележува како светски ден на матичните доктори, кои имаат задача да се грижат за целокупното здравје на нивните пациенти. Тие се активно вклучени во борбата со пандемијата со коронавирусот, а сега и во процесот на имунизација на населението. Во време на пандемија на COVID-19, матичните лекари беа и се уште се на првата линија, покрај превентивата и куративата. Тие несебично се вклучија во заедничката борба со коронавирусот, заедно со сите здравствени работници во земјата. Тие сега се дел и од процесот на имунизација на населението. Матичниот лекар е секогаш тука и кога е потребно за неговите пациенти. Дали тоа било со самото физичко присуство, дали тоа било со телефонско јавување, но секогаш сме биле да им излеземе во пресрет на нашите пациенти, како што веќе знае и целата јавност дека многу потребни документи администрација ги вршел и ги врши матичниот лекар, дали тоа преку телефонско јавување за самите рецепти, за креирање на разни ортопедски помагала, за креирање на упати за PCR тестови, давање на резултати, сега на крај и вакцинацијата, пак големиот товар го имат матичните лекари. Тие што не знаат, доаѓаат кај нас или се јавуваат, ние им закажуваме, бидејќи не знаат ни да отварат телефон, ни да читат SMS пораки и така натаму, така да ние сегогаш сме им излегуваме во пресрет на нашите пациенти и на самиот крај, како ќе заврши целиот процес и на вакцинација, пак доаѓаат кај нас да ја земат таа потврда дека се вакцинирани со двете вакцини, која на тие што патуваат надвор од државата им служи како документ дека се вакцинирани. Денешниот ден светот го посветува токму на матичните лекари, нивната значајна улога во општеството. Поради рестриктивните мерки, 19 мај во земјава се одбележува со примена на електронска комуникација и дигитална технологија. Лани дека не затекна самата пандемија и немавме некоја активност, инаку ние како семејни лекари во склоп на катедрата по семејна медицина, што е во Факултетот за медицински науки во Скопје, секоја година организираме некое збиднување по повод самиот ден. Дали тоа ќе биде еден ден, ќе мериме притисок на сите пациенти, ќе даваме едукација, ќе делиме флаери за хипертензија, дали за диабет, дали за ипотиреоза, зависно која ќе биде мотото. Ова година решивме да сите матични што сме во државата, скоро сме околу 500 матични лекари, значи 1/3 од сите доктори кои работат во примарно здравство веќе ја завршиле таа специализација по семејна медицина. Снимивме по еден краток спот, по едно кратко интервју и тоа сме го закачиле во страната на злом семејна медицина и на самата катедра по семејна медицина. Значи секој од своја гледна точка како ја видел оваа ситуација со пандемијата со COVID-19 и со што биле соочени самите матични лекари во тек на ова затекната светска пандемија што ни се случи. Оваа година светскиот ден на семејните доктори се одбележува под мотото "Ја градиме иднината со матичните лекари". Пандемијата со COVID-19 има големо влијание врз менталното здравје на младите. Анксиозноста и депресијата се најчестите психички проблеми, а за зачувување на менталното здравје добре дојдена е помошта од психолозите.
Децата и адолесцентите се едни од најпогодените групи кои што се соочуваат со последици од пандемијата во поглед на менталното здравје. Најмладите повеќе од 1 година се соочуваат со големи промени во нивните животи, наставата и дружењето со нивните врсници. Психологот Светлана Ристоска вели дека онлайн наставата кај децата, покрај позитивните ефекти, има и негативни влијанија, како што се појава на анксиозност и депресија. Менталното здравје и последиците од ваквиот начин на следење на наставата со користење на интернет и така натаму, секако дека ваквиот начин на реализација на наставата има и позитивни и негативни влијанија врз учениците од најмала па се до најголема возраст. Во однос на менталното здравје секако дека има влијание ваквиот начин на реализација на наставата, но има, како што кажав, и позитивни и негативни ефекти. Значи, позитивните ефекти пред се зачувување на здравието, физичкото здравје и животот на младите, односно на децата, од најмала до најголема возраст, но секако и негативно влијание врз нивното ментално здравје. Пред се може да се појави анксиозност, депресивност и така натаму. Ристоска потенцира дека последиците од пандемијата ќе се почувствуваат и после завршување на истата, а психолозите преку онлайн работилници нудат помош за проблемите со кои се соочуваат граѓаните. Чувствуваат последиците, веќе има некои показатели на тие последици, бидејќи оние кои прележале, без оглед на која возраст се, сепак имаат некои психички проблеми, пред се најизразена е анксиозноста, вознемиреност, тој страв за животот, дали ќе преживее, дали ќе се разболи и така натаму, но сепак може да се работи на тој план, секако со стручна помош на стручните служби во училиштата, психолог, педагог, но исто ние работиме на тоа да пружиме помош на граѓаните со одржување на онлайн работилници, кој сака може да се вклучи во тие работилници за да им помогнеме на некој начин. Менталното здравје е основа на благосостојбата и доброто функционирање на една личност, но психолозите сметаат дека ова се уште е табу тема во нашето општество. Министерот за здравство Венко Филипче изјави дека е можно да се одобри барањето на угостителите за организирање свадби и прослави, но под строго утврдени протоколи, иако дозволува епидемиолошката ситуација. Додаде дека идната недела се очекува да бидат готови сертификатите со електронски код за податоци за вакцини, со кои ќе може да се патува низ европските држави. Тоа што сега мислам дека може да се каже нешто што е разумно, што има логика да се имплементира од почетокот на јуни, меѓутоа не можем да тврдам. Тоа ќе го евалуира комисијата, а многу е веројатно да се случи ако продолжат овие трендови, односно ако бројките и понатаму продолжат се намалуваат како што се намалуваат до сега. Мислам дека маските треба да останат, да се носат и понатаму. Сметам дека се уште рано маските да се тргнат како мерка. Понатаму, во делот на барањата на угостителските објекти, да продолжат да работат само надвор, не внатре, да се дозволат свадбите после долго време со протоколи во однос на пополнетост на капацитет во надворешни услови, не внатре и евентуално да се излезе во пресрет на она барање за големување на број на посетители на помаса. Сите други протоколи во однос на организација на настани мислам дека се многу соодветни сега да продолжат и понатаму. Повторно кажам, дај Боже да продолжат вака бројките, па да зборуваме за олабавување, не за дополнителни рестрикции. Сите ивенти настани со 30% од исполнетост на капацитетот во затворени услови или 50% надвор да продолжи и понатаму. Ние следната недела ќе го издадеме и така наречениот Green Pass. Тоа ќе биде на електронски QR код кој што ќе има податоци за вакцината, за PCR тест и евентуално за антитела. Па било кој од трите параметри во било која европска земја се бара, да може патникот да ги има со себе. Зонското паркирање во Гостивар од сега нема да се дава под концесија. Со системот целосно ќе менаџира јавното претпријатие за паркинзи, кое го откупи соодветниот софтвер. Цените за користење паркинг нема да се менуваат. Јавното претпријатие за паркинзи во Гостивар од сега самостојно ќе менаџира со зонското паркирање во градот. Претпријатието го откупи соодветниот софтвер
и повеќе нема потреба да се бара приватен концесионер како партнер за управување со системот. Од раководството велат дека тоа е голем чекор и ќе биде од значаен финансиски бенефит со оглед дека сите пари од зонското паркирање ќе се слеваат во касата на предпријатието. Тие средства понатаму ќе се вложуваат во нови инвестиции и проекти, вели директорот на ЈП Беким Челебиу. Има новитет на јавното паркиралиште. Од сега натаму предпријатието нема да зависи од некој концесионер, така да сме го купиле софтверот на зонското паркирање. Од сега натаму ќе го менаџираме ние и сите средства што ќе бидат соберени од паркингот ќе остануваат во предпријатието. Недостигот на паркинг места во Гостивар е проблем кој постои со децении. Немањето доволно паркинзи доведува до создавање на гужви во сообраќајот, особено во централното градско подрачје. Надлежните се надеваат дека тоа ќе се надмине со изградба на катни гаражи. Паркинг места моментално имаме 840, тоа не е доволно. Сега слушнав во општина имаат отворено тендер за 2 катни гаражи, што се градат во многу блиско време. Цените за користење зонски паркинг во Гостивар нема да се менуваат. Услугата возачите и натаму ќе ја плаќаат по 25 денари од час. Остануваат исти и можностите за месечен износ од 200 денари за паркинг место, кој важи за станари од колективни згради, 400 денари за вработени и 1500 денари за фирми. Во однос на воспоставување поголем ред во сообраќајот, секојдневно продолжуваат активностите на пајак службата и полицијата за подигнување на непрописно паркирани возила. Повторно се уништени патеката и реквизитите во спортско-рекреативниот центар кај Вардар во Гостивар. Општината ангажираше фирма за приватно обезбедување за да се спречат ваквите зачестени случаи на вандализам. Спортско-рекреативниот центар покрај Вардар во Гостивар деновиве повторно стана мета на вандали. Гледката од минатиот месец на уништени патеки и реквизити пак ги среќава граѓаните кои го користат местото за прошетка и релаксација. Првичните штети беа санирани, но тоа не ги спречи несовесните поединци да предизвикуваат нови. Градоначалникот Арбен Таравари вели дека општина Гостивар ангажирала приватна фирма да ја обезбедува локацијата, затоа што полицијата не се заложила и не реагирала да ги најде сторителите и да ги спречи ваквите случаи. За воиднина планирана е постојана чуварска служба. Од денеска ангажиравме преку комуналното предпријатие компанија која што привремено додека поставиме кабини, нели, тој проект се уште не е завршен, се уште е во изведба. Додека поставиме кабини и да вработиме одредени луѓе кои што ќе чуваат, агенција за обезбедување. Знаете, во оваа држава не ви работи здравството, не ви функционира и одите во приватни болници. Не ви функционира полицијата, па ангажирате приватни фирми, агенции за обезбедување. Не ви функционираат училиштата, па морате деца да ги однесете во приватни училишта. Така да и ние ќе мораме приватно обезбедување, бидејќи нема приватна полиција, полицијата е партиска полиција и немаме друг избор. Спортско-рекреативниот центар во Гостивар се реализираше во рамки на проектот Јакнење на општинските совети, што го спроведе UNDP со финансиска поддршка од Швајцарската агенција за развој и соработка. Од вкупната сума на проектот 250.000 евра, 50.000 беа обезбедени од швајцарските фондови, а 200.000 од буџетот на општината. Центарот се протега од малиот до големиот мост во должина од околу половина километар. Има специјална подлога за пешачење и трчање, вештачки карпи за качување, реквизити за деца со посебни потреби, како и патека за слепи лица. 63 лица казнети за неносење заштитни маски на подрачјето на СВР Тетово. Не било регистрирано ниту едно прекршување на полицискиот час. СВР Тетово информира и за спроведена акцијска контрола на мотоциклисти.
Во текот на изминатото деноноќие, според статистиката на секторот за внатрешни работи Тетово, во изминатите 24 часа за неносење заштитни маски на вкупно 63 лица, 48 од Тетово и 15 од Гостивар, изготвени им се прекршочни платни налози согласно член 6 од соодветната владина уредба. Во овој период на Тетовско-Гостиварското подрачје на 5 лица од Тетово и 8 од Гостивар, изготвени им се нови решенија за изолација од Државен санитарен инспекторат. На контроли им биле извршени на 81 лице од Тетово и 34 лица од Гостивар со вакви решенија и при тоа не биле констатирани непочитувања на истите. Во периодот од 24 часот на 18 мај до 4 часот на 19 мај на подрачјето на СВР Тетово не е регистрирано ниту едно прекршување на владината одлука за целосна забрана за движење на граѓаните. Вчера од 12 до 18 часот на поширокото Тетовско подрачје спроведена е акцијска контрола на мотоциклисти, во која вкупно биле откриени 33 прекршоци. Најголемиот број од прекршоците, 15, биле некористење на заштитен шлем и управување без возачка дозвола, 13, а од сообраќај биле исклучени 5 мотоцикли. При контролата откриени и санкционирани се и 4 други видови прекршоци. За сите прекршители се изготвени соодветни поднесоци, при што истите ќе се соочат со парични глоби кои се движат од 40 до 500 евра во денарска противредност. Ги завршуваме регионалните вести. Пријатно!